една сестра и еден брат. Кој од нив двајца е посвоен? Е посвоен? Е посвоен? Е посвоен? Ти си премногу плав и имаш плави очи за да бидеш дел од нашата фамилија. Мајка ми е плава. Ти си прецрна за да бидеш дел од нашата фамилија. Мајка ми е темна, како мене, Драгане. Башко, имаш преправ нос за да бидеш дел од нашата фамилија. Ти си преинтелигентен за да бидеш дел од нашата фамилија. Наталија, тоа не е навреда. Ти си преуспешна да бидеш дел од нашата фамилија. Ти не знаеш да возиш кола. Ти не свириш ниту еден инструмент. Ајде, повтори го овај ритам, ако можеш. На среќа го погоди. Ај, ај овај. Не, нема што да се збори натаму, мислам, јасно е сѐ, јасно е како бел ден. Ја не знам да врзувам врвци на патки. Па и ја не знам да врзувам врвци на патки. Стварно ли? Да. Јас секој пат, мислам, ги врзам. Па не знам, ја многу чудно некако ги врзувам. Сега ќе ти покажам. И после стално ми се одврзува. Па нас изгледа и човек не има учено да ги врзуваме патки. Стално ми се одврзуваат. Па исто, а мислам дека вас како комшиката не научила како да ги врзуваме, ако не се лажам. А никој учил ли не е нас? Ај уште еднаш, кој е посвоен од вас двајца? Очигледно, Ната. Нато, кој е омилениот бенд негов? Такси Конзилиум или Шок Труперс? Може. Во што сте различни двајцата? Во многу работи. Јас сум црна. И имам талент за музика. Јас имам талент за глума. Во што сте слични? Во талентот. Различни таленти, ама талентирани сме. Во интензитетот на талентот. Така. И во посветеноста на работата. Да, упорноста, дефинитивно. Што ве прави среќни? Мачки. Слобода. Што ве прави тажни? Не слобода. Кога брат ми е тажен. Доколку не би се бавеле со оваа професија? Стюардеса. Ренџер во национален парк. Зошто баш ренџер? Зошто баш стюардеса? Затоа што ќе патувам, ќе бидам нонстоп на небото и ќе одам на прејаки дестинации и ќе имам пунџа нонстоп на главата. Што е тоа што те натера да се бавиш со оваа професија? Додека бев у средно, бев на кастинг во МНТ, ме примија на кастингот на представата Дракула и тогаш уствари се запознав со оваа форма на театар и некако почна да ме влече натаму. Ми стана интересни начинот на работа, лајфстајлот и некако така последователно си дојде едно по друго. Сировиот притисок од духот на предците. Цела фамилија се бави со музика кај вас? Па скоро. Нато, зошто ти не се бавиш со музика? Не знам. Веројатно кога имаш многу такви големи и талентирани музичари околу тебе, а ти си најмало дете од фамилијата и мислиш дека никогаш нема да го достигнеш тоа и нема да успееш да го направиш тоа. Што е тоа што ве врзува за Кочани? И што сакате, што не сакате од тој град? Планините и природата од околу, огромната музичка едукација што ми ја даде тој град. Што е тоа што највише го сакате у професијата што ја работите? Актерството како занает за мене веќе неколку години претставува терапија и филтер и место, простор кај што можам да искажам сѐ што чувствувам. Доста чудно, али би го дал потпуно истиот одговор како и сестра ми. Таа зависност од интеракција со публиката, овациите, аплаузите, плюс тоа каков канал е музиката за канализирање на негативни емоции, на бес, тага и свашта. И исто така и презентација на поубавиот дел на енергијата. Лик што сакаш да го изиграш во театар? Леди Макбет. Бенд во кој што би сакал да свириш? Во светски бенд би сакал да свирам во The Mars Volta, тоа ми е. Да. Да. Ја може да играм у тој спот? Можеш. Слободно, ќе ти фанам врски.